Уште две кола остануваат во игра, можност за освојување на шест бодови, неколку екипи во трка за директен опстанок во елитата. Пелистер е во најтешка ситуација, иако има шанси и за директен опстанок. Ако Битолчани слават на Тиквеш во Кавадарци против Башкими на домашен терен, но при тоа Арсими и Брера загубат. Брера Струмица во нешто подобра ситуација бидејќи има бод повеќе од Пелистер, а Струмичани до крајот ќе играат со Шкендија во гости и дома со Шкупи. Добрата ситуација за Струмичани е тоа што и со триумф над Шкупи, а пораз од Шкендија може до директен опстанок, ако Арсими загуби од Силекс и Струга. Ако Брера ги освои шесте бодови, тогаш ќе треба Арсими да ги добие двата натпревара за директен опстанок. Ако тимот од Чегран има триумф и пораз, тогаш ќе има ист број на бодови како и Брера, но Струмичани имаат подобар меѓусебен дуел, а тоа ќе значи дека Брера ќе оди на директен опстанок, а Арсими во бараж. До крајот, Пелистер и Брера ќе сакаат шест бодови, а пак Арсими и Башкими ќе треба да изборат директен опстанок со тоа што ќе треба да ги освојат шесте бодови и да бидат сигурни. Тиквеш веќе го потврди опстанокот, а пак поранешните шампиони Македонија Ѓорче Петров, Работнички и Шкупи се преселија во втора лига.